тебе сум роден, за мене си рај. Битола, мој роден крај, јас те сакам од срце, знај. Битола, мој роден крај, јас те сакам, за тебе пеам. И монтираме еден аплауз тука. Аплауз, дечки. Браво, брат, браво. Виктор, првин да ти оставам гитара. Остаја, па ти нема гајле. Одемо. Преку микрофони, преку се. Преку микрофони. Комплет. Кај си, генерација? Шубо ми ја мана песната, еј. За мерак, за мерак. Најубавите македонски песни според мене се двете од Битола, мислам моите омилени, Битола, мој роден крај. И Ако одам во Битола, која што ја доживувам малку поемотивно, затоа што знаеш ти 10 и пол години на страна поминав и кога ќе се вратиш со чалги, па кафе ќе пиеш на широк сокак, па знаеш како. И сега полубитолчанец сум, така да. Опа, ајде, за убаво нека. За убаво нека. Да. Шо имаме, Звер? Се немаме видено од факултет кога се шала. Не, иначе, не, ај сега. Не знам дали знаете, едуцирани сме ние, високо образование. Не изгледам така, знам, ама едно време учевме со дечкото факултет и го завршивме иста година, генерација сме, соло пеење на ФМУ, Не, не, изгледот може и да лаже, само ја да напоменам. Може, значи, да. Виктор уште у старт, мене ми текнува, влегов во соба, вака сите се собиравме, нели, приемни испити, кога имавме, и гледам Виктор свири на клавир, ама добро свиреше на клавир, навистина. Е, се снаоѓа. Не, не, одличен беше, навистина. Да. И мислам, знаеше конкретно што правиш. Ја без музичко образование свирав, ама не знаев што свирам. Сега е друго, сега е друго. Да, ама ти беше уште у старт, мислам, беше поставен добро. И леле, колку бевме? 10 или 11 души бевме на приеме, не? Мора да не бевме 14, 15, не се сеќавам. Мислам дека 10 или 11. Голем поздрав до сите, како и да е. Поздрав до сите, се немаме видено, со некои се гледаме, се среќаваме, ама со повеќето одамна се немаме. Ама држиме контакт на социјални мрежи. И искрено многу ми е мило што голем дел, да не кажам сите, скоро сите, навистина се најдоа со музика, еве, успешни се и не мора да се во класична музика, генерално во музичка бранша се навистина успешни. Да, супер. Ама имам за Виктор да кажам една анекдота. Ти одма под возо да ме фрлиш, ако кажи. Малце, ти ќе кажеш за мене, ајде, голема интересно, интересно. Застанува на сцена, тија беше Арлекинарија. Да. Леонкавало, Паљачи. Е, ја пе Фигаро од Сторчи на Мамки Андрај. Да. И застанува Виктор, така, супер кабадаја, полека на сцената, вака, додека стигне на сцена, све супер. Почнуваш и не знам на кој тон, нешто како да го подзгреши, ама не се примети многу и ти само Ја викам, леле, леле, си кажа, згрешив. Да, да, а искрено дете, искрено дете, тоа ми од секогаш, брат, и уште на првиот час, јавен час ли беше настап, небитно, прва година нижо музичко, клавир. Седнува, јас најмал, тоцка бев, 7 години, не знам колку имав. Да, да. И прв јас ќе настапвам, излегвам на клавирот, се поклонувам, облечен дотеран, уште тогаш пантолонче, елече, кошулче, знаеш, све комплет. Седнувам на клавирот и почнуваат да ми играат тирките, вака ми шетат, трема ме јади, знаеш, дете. Маваш еднаш, го промашваш и уште еднаш маваш рефлексно, разбираш, дете, танк, танк. И го промашваш и се вртам накај публиката и му правам, а, со се гласот се сева, му се свртив и, а, му направи, се пукне од смеење луѓето и професори моите што беа таму, сите комплет си смее, ден денес ме зафркаваат со муабетот. Ама стално сум правел така. И општо пример, еве и на Идоло кога бев. Ќе завршеше некоја песна и ќе излезев пред жирито и демек како соседеш ти, па ти кажам право, згрешив овде и овде, бе, шо кажуваш, знаеш, сите, демек, о ти кажуваш. Е, па са мене, јас знам дека згрешив, јас така се осеќам се, дали така треба се каже или не треба, да, не е битно. Има многу интересно, да, ти на Идол беше тогаш така, многу беше славен се, ние си останавме со класична музика, ти отиде, да, да. Имаше. Колку, 20 години, 27, да, колку имаше тогаш? Ако почна Идолот бев 19, после 20 наполнив. Млад. Успат, да. Ептен се, мислам, млад, се дигна млад, на телевизија, знаеш, и многу беше се... И многу е терсене и тоа не ми е јасно, на пример, имав слушано за Тоше дека имал проблеми на времето со дека класична учи, а уствари пеј забавна музика, ама не вервав дека е онакво и ми се имаше случајно да влезам на испит и не знам дали беше клавир конкретно или шо беше, не се сеќавам, и да ми речат Еве ти шестка и уште еднаш да не те видам да си излегвал, демек, по она, демек, ти уметник си ли шо си? Ох, леле. И јас му реков, не, не, како, јас на телевизија излегов оттаму и на интервју ојдов, ама нема врска, разбираш. Тој е тој дух. Како вика Роберт Дауни Джуниор, вика, абе ти кажи дека нешто ќе го направиш, само климни со главата и после терај си по свое. После терај, да. Ти озбилно си го сватил тоа. Така си е, брат, така си. Абе, види сега, сите имаме, јас не, искрено, не е дека некогаш сонвав да работам, да студирам класична музика или да го правам тоа, баш таков тип на музика да изучувам, ама на моментот само то можев да го учам во Македонија. Имаше Джез Академија, ми се чини, во Штип, ама дека беше нова тогаш, тие години се отвори, ми беше малце така. Друго е кога ќе речат, е, факултет Скопје, не оти некоја особена разлика, ама мене така ми беше наметнато, да речам, од луѓе. И се запишав Скопје, чисто за да, пошто сакав да изучувам музиката во целост. И ја учев класичната, можда некогаш кога ќе подпораснам и ќе почнам пак некои такви стилови да почнам да мешам, да инкорпорирам во приказната. Ама Абе, види, ти се најде, ти уште, ама видиш како ти уште у старт си имал веќе некоја визија и визуелизација за себе дека не припаѓаш на таа сцена. Ја, на пример, се видов дека припаѓам на таа сцена, ама искрено ќе ти кажам, и искрен сум генерално вака во емисии, од секогаш мене филмот ме интересирала и сцената, драмата, сето тоа. И не знаев како да, знаеш како, не знаев како да стигнам до таму. И некако сватив како си велам, еј, Арнолд Шварценегер, ако можеш од бодибилдинг некоја луда кариера да направи, па и гувернер да стане. Па ја мислам, зошто па, не, ај, не мора таа кариера од таа магнитуда, ама зошто па не, да не можам и јас, знаеш. И некако класичната музика ја видов како платформа за... Па многу интересно за она што сега сум јас. Еве, сега земав гитара и ја свирам „Битола, мој роден крај“ во ова многу убаво студио, патем да го пофалам, кое што го имате. Благодариме, благодариме. Многу е шик, многу е различно од се до сега каде што сум бил, многу, не дека, мислам, ништо Да, бе, да, конкретно не сакам да кажам, него фала Богу. Навистина многу ми се допаѓа студиово и посебно со човек што го знам. Чекај, колку цифра е, пе? 16, години, 16. Години се, брат, од 2009-та се запишавме, да. 2009. 18 години имав кога влегов на филмот. А, така. Убај. 18. Ти си малце постар од мене некој месец, мислам. Можда, 91-ва си или 90? 90. Е, јас сум 91-ва. 91-ва, ти уште помлад од мене. Да. Јас сум порано пуштен. Иначе... Е, ќе ме слушаш што ќе кажам сега. Да. Се шалам, се шалам. И брат, е па тоа е муабетот. Јас се сеќавам дека ти, се сеќавам и на актерска игра кога ќе одевме и на такви некои, она, се сеќавам дека си го имаше тоа, си го сакаше филмот, си го правеше глума да си ја имаше во себе. Обожавав, обожавав. И да ти кажам право, дури бевме на факултет првите неколку години, првите, прва, втора година, речам, не знаев дали сериозно ќе продолжиш да се движиш со, не дека сум го размислувал моментот, ама сега дека го спомна, можда и не ми личеше толку дека сериозно, а после веќе трета, четврта, ко навлезе убаво приказната, а можда и си имал некој страгл. Ете, тоа сакам да те прашам, како е да се запишеш на академија музичка без претходно да имаш средно музичко или нижо или не знам, имаш завршено нешто? Мојата ништо. Ништо. Знаеш како дете, мајка ми ќе ме седнеше и само, еј, тука е, до тука е, вака рачето ќе го ставиш. Поздрав до професорката, поздрав до професорката, да. Вака ќе ставиш само, оп, и еј, до, ре, ми, фа, сол, сол, фа, ми, ре, до, и нешто вака знаев, ама тоа е толку површно. Да, бе, да, има многу. Свирев клавир на 15, 16 години, посакав да свирам клавир. И нешто дома ме понаучи, татко ми не се бави, никогаш не се бавел професионално со музика, ама по хорови, музикален човек, голем глас, знаеш. И ме понаучи нешто Брајан Адамс, едно друго, ама за 15 минути еднаш гледам, абе, тато, абе, не ова вака, ова подобро звучи вака. Како знаеш, викам, еј, мајката. Ама не знаев што свирам конкретно. И кога дојдов на академија, ми текнува, се спремав, доста се спремав. Бев решен дефинитивно да идам и да оставам еден знак прашалник дали ова навистина ќе ми се допадне и што ќе правам подоцна. Ти трета, четврта, нели? Јас би рекол, искрено ќе ти кажам, почеток на втора година, прв семестар, нема да заборавам, беше еден многу убав ден и сите бевме вака и постариве генерации тука нешто надвор правевме муабет. Ја од тој момент знаев дека, вау, класична музика е тоа, тоа. Добро, јас тогаш бев на Идолот тој период, затоа мене можда од трета ми идира. Се најдов, е, да. Малце, да, малце промаши ти. Малце не бев тука, ама малце промаши. Каде е Виктор? Го не. Да. Многу бе добра генерација се погодивме, да знаеш дека до ден денес еве колеги ме на ФМУ не фалат, викаат, Иван, вашата генерација имаше за извоз од пејачи до кларинетисти, до гитаристи, до тимпани, до да не ги, до клавиристи, до се, мислам да не броиме комплет. Имаше за извоз да се иде на страна. Имаше. Вистина имаше. Некако се погодивме, јас Секогаш викам, јас сум некако благословен што сум имал здрава конкуренција, луѓе кои што не ти завидуваат, ама, знаеш, Да, бе, да. Знаеш, ние бевме здрава конкуренција, ние не се мразевме, ние си се дружевме заедно. Фала Богу, бе, брат. Ама си бевме, како да ти кажам, знаеш, и ја бе, он ќе пее ова, она ќе пее ова. Ајде, јас морам да научам, јас морам да средам. Кога ќе го правиш испитот, 15 јуни. Е, ја на 10-ти ќе го правам пред тебе, за да покажам дека можам и пред тебе. Да, да, Знаеш, и тоа беше, и затоа мислам дека и имавме еден убав натпреварувачки дух што не градеше. И кога отидов во Грац во Австрија, многу интересно, до ден денес исто му велат на еден мој многу добар пријател, кој што сега патем во февруари одам да се пофалам. Да, да. Нескромно. Да, бе, пофали се слободно, во Виена и Минхен. Заборавам да прашам. Да, ќе пеам пет концерти во палати во Виена, за убаво нека, и во Минхен ќе идам, не знам кај ќе пеам, али знам дека ќе пеам со еден реномиран сопран, една жена која што ете е дел исто од мојата кариера и ме зема со неа да пеам на така пограндиозни концерти, да кажам. Не знам конкретно кај ќе се одржува исто, во која палата беше, како се викаше во Минхен. Не ми е телефонот тука на мејл да проверам. Со имиња, брат, јас Да сме живи и здрави. Да. Толку работи имам сега што не, ете, не го памтам тоа, нажалост. И некако, не знам, ние, како да ти кажам, тоа се што се случи во, ево, во Грац, на пример, до ден денес овој пријателот што ми е од Виена, од Виенска опера, он е солист, мислам, е пар екселанс, да. Пеачиште апла. И многу добар другар ми, и само вели, знаеш дека режисерот, тој од Грац, ми вика, немаше генерација како вашата. Некако и таму се погодивме, Да, интересно. Да, да. Се годи, се А Грац не е Виена, знаеш, помал Да, бе, пазар е. Да. Помал. Услови феноменални, да, интерпретација на музика да научиш феноменално, но не е Виена. А во Виена па се погодив, исто така во многу јака генерација. А и генерално Виена горе-доле секогаш се појаки генерациите, Да, да, да. ама многу појака генерација се погодивме, и знаеш како? Се бориш, се бориш се, и ете од ФМУ ми почна патот од 2009-та. Да, бе, Еве сега тука сме и со полно срце го кажувам ова, толку ми е мило што сите се успешни. И сите луѓе кои што ги знам од моето мало, тука кај што сум израснат пред зграда, до основна школа, кога ќе ги видам, уште комуницираме, сега ќе ми пишат: "Абе, Иван, те гледав во тај тај емисија." Викам: "Чекај, кој беше?" А, ми текна, знаеш. Да, јако, јако, јако. Јас да ти кажам, пошто убо си рече, имав пеено претходно во хоро, и тоа во доста хоро, и кога слеговме кај Татарчевски, мора да го викнеме и него на емисија, мислам дека јак муавет ќе има тука. Поздрав до професорот, слегваме на хор, заставам јас кај тенор и почнуваме нешто да пееме, почнува да звучи хорот, веќе тие повозрасните тука, ние ги знаевме композициите претежно. И некој од тенори дали не пееше, дали не штимаше нешто и тоа автоматски се врти кај мене, оти јас малце повисок, насмеан стално, си вика, овој чим се смеи, сигурно ова е крив. Сигурно ова е, да. Врска нема, јас на памет композицијата, разбираш. Ја имаме пеено претходно милион пати. И некој во тенори таму и мене ме гледа. И сега јас, дете, знаеш, не си навикнат, чим ме гледаш еднаш, уште еднаш, ти враќам и јас, а не треба да ти вратам, професор, мислам, ама нема врска. И ми рече уште еднаш застана нешто таму тенори, му викам, професоре, оти во мене се гледате, ме како сакате, дајте ќе ве испеам. Ајде, испеа сами, почнувам да пеам и седи ме гледа. Аха, добро. Ајде сега сите заедно почнуваме пак и тоа се сврти на кај мене и се врти кај некој друг да бара, викам, добро е. Добро е, добро е. Успеавме да ја пребродиме таа работа, супер. И од тука натаму натпревари Полска, Да. кај бевме, Варшава бевме и каде, Кај да бевме некако? И Краков бевме. Јас Италија не бев, тоаш бев на Идолот, ама Римини. Да, Римини кога бевме. Таму не бев јас, ама Римини беше. Варшава и Краков бев. Римини беше едно многу убава школа за сите нас. Ние не освоивме некое добро место таму, ми текнува. И Дека јас не бев, не и не бевме нешто посебно добри, Се шалам, затоа што баеги. Па, ама не, генерално кога ќе фали некој, види, не многу битно, што сакам да кажам, кога ќе фали некој што нема трема, што е генерално роден за сцена, зашто, види, во хор на ФМУ, генерално во сите хорови не се сите луѓе некои кои што ја сакаат сцената. А, се, знаеш, поповлечени се. Мора да има лидери во секој онакво. Имавме една мала, јас не конкретно и другиве не, ама имаше луѓе кои што има една мала трема и една мала несигурност и Татарчевски тоа го кажа тогаш, вика, како, вика, дечки, се е спремно, се е. Да. И не бевме толку добри, ама не натера вечерта да отидеме финалето да го гледаме. Гледаш со кој пристап пристапуваат, едноставно Да, друго е. Другиве од земјиве. И затоа се прво место. Е, кога отидовме ни у Варшава, Е, па така. Кој има сликата горе, кога сум, не знам која држи дипломата, ја горе со статуетката, да, слика кренат горе, Јас со фризурата пуцвал од страна. А ти текнува ли? Е, ај ти, прво место земавме и специјални награди, луѓе во хаос, што да ти кажам. И Ми текнува сите у црно, ама со јакни, со шалови, со капи. Во црквата поладно, надвор, а надвор минус 20, камен. Еден кога видов на хармоника свири со голи прсти, ми се стемни животот, буквално. У Полска. Нема никогаш да заборам каков студ јадовме таму. И, само ти кажам, сите вака облечени, се тресат, искача тука, хух, цело време. И само да Тарчевски вика: „Дечки, соблакајте се, идеме на сцена.“ Ние фрламе се, идеме на сцена, на сцена. И он вака пред, нали, крева раце пред да даде знак и ние само Да, излега. Како дизел кога пали сабајле. Да, леле, јас памтам една, извини што те прекинам, памтам еден момент ваков, исто од Полска, мислам дека беше Варшава. Уствари да, Варшава беше. Бевме собрани екипа некоја, битолчани, кичевчани, Туте беше, не знам кој беше друг, бевме седум-осум души и ојдовме, баравме јадење. Не можевме да најдеме јадење, гледаме среде Варшава, кебаб пиши, кебаб, бате, одиме. Влегваме внатре, дорум некој, разбираш, нешто, некој пакистанец таму. Нема врска, дај, викам, сакате ти, сакаш јагнешки, сакаш пилешки, готово. Гарлик, тој англиски кутрио, ич не знаеше. Со лук некој гарлик, вика, и ние му правиме no. Океј, и си тура, братот, тура. Ајде, реков, нема врска. Вкусно, вистина, мераци. И одиме во некоја православна црква да пееме, имавме, нели, неколку настанчиња по црквите. Да, да, имаше, имаше. И доцневме, ние трчаме, идиме, ајде, вика, кај сте, се слекваме по црни кошули таму облечени. Да, бе, некој каснеше тогаш. Бев му една православна беше таа. Некој каснеше, има му магла. Ама добро поминавме таму. Да, многу добро и застанавме се, и то сите бевме од заден ред. Да. И се местиме позади и дава знак, дали, не знам која пеевме, прва песна, Богородице или беше нешто, не се сеќавам. Дава знак, маваме ние, и почнуваат да кашлат луѓето напред, да, кабе да копа лук. Сопраните. Абе, шо, да плачат, да плачат. И ги гледаш полека првиот ред оди поназад негде се. Леле, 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 леле. Ама јако, многу јако. Мислам, испеавме, поминавме за мерак, ама моментот никогаш нема го заборам. Лудница беше. Ајде те прашам тебе нешто. Што тебе ти е вака од ПМУ најтака, не знам, што ти има останато? Еве. Брат, некои, дека некои случки, моменти, да, дека ја спомна професорката Димчевска, се сеќавам дека бевме Крушево пред да почнеме на факултет. Беше ти со нас тогаш така или не беше? Чекај малку. Бевме Крушево на гробот на Тоше. На гробот на Тоше. Да. И то се сеќавам, оти ми беше многу чудно, оти не бевме уште, што се вика, не бевме примени уште, разбираш? Да. Не знаевме дали ќе бидеме примени, не собра професорката и одиме Крушево. И знам дека и пеевме таму, и пеевме негде на плоштадот, тоа беше една интересна дружба, и не бевме само пеачи, имаше и други некои што беа од факултетот. Исто се сеќавам многу на дружбите што ги правевме, по ходници, се сеќавам долу во мензите, се сеќавам на многу работи. Менза имаше, да. Да, имаше едно време, имаше и паркинг долу. Не знам сега што има. Има, ама не можеш од тука да влезеш. Не, така. Има како МНТ паркингот, да, ама не можеш да влезеш од тука. Немам ојдено, од кога завршив факултет, дали имам еднаш поминато некој, требаше да се видам со некој таму и толку. Немам поминато уште еднаш. Не дека нешто имам против да се разбериме, ќе поминам некој ден. Не донесел патот. Немам, сум немал време, не ме донесел патот, да. И да ти кажам искрено, ги памтам исто и часоите по актерска игра што ги имавме на ФДУ ги памтам, пошто многу смеа имаше таму. Таму беше. И многу и стално кога имавме испит, јас немав појма дека имам испит, стално одев неспремен и затоа ги памтам, оти мораше да импровизирам на лице место, мораше да измислувам глупости за да се извам од калта. И има многу работи, има, брат, и многу ми е, убави години поминавме. Но освен четврта година ми беше некако, пошто немавме многу часови, имавме тој што ни беше главен предмет, имавме хор и уште 2-3 часа. Оперско студио беше, студио, мислам, да. Имаше дешавки и таму, таму јас каква дешавка имам од таму, не е за на телевизија, не е ни многу позитивна, ама нема врска. Да се сеќаваме на убавите работи, тие лошите било како биле поминале. И во таа нота мислам дека треба да направиме уште едно песниче сега. Мислам дека е време да запееме нешто. Ајде. Ама не знам што. Знам дека... Што, а? Јас се сеќавам на муабети што ко слушав за Тоше муабети на времето, дека и тој имаше мака на оперско студио, на ова, на она, идел, не идел на часови. Да. Па после тоа професорот Ѓумар, Бог да го прости, па му беше диригент на концертите и така натаму, така што, знаеш, многу го сакаше он Тоше. Да. Абе, види, има некоја чудна поврзаност меѓу работите. Не знам зошто упорно некои луѓе ги делат, како се вика, ги делат стилоите и ги делат типоите на музичари, кога уствари музиката треба да нема поделби, треба да е Да се живи. Треба да е, како се вика, треба да е слободна од сите граници, од се да е слободна, сваќаш. И многу ми е смешно кога ќе речат ти учиш класика, на пример, зошто демек го правиш ова? Каква врска има, бе, брат? Значи, каква сите, ако си ти уметник, ако се сметаш ти за уметник, тогаш треба си спремен како уметник да влезеш во секој стил и да го изградиш стилот на твој начин. Значи, за мене тоа е уметноста. Не е битно дали ти свириш народно, дали свириш забавно, дали си класичар или нешто. Оти на крајот на денот, дури, сега, да не ме сватат погрешно, да се налути некој, дури и поголеми уметници ми се некои поп, не изведувачи, туку композитори, па и изведувачи или кантавтори. Затоа што се образовани, онаа математика на музиката ја знаат. Ти тоа учиш на академија, после се определуваш кој што каде ќе иде, што ќе Отколку што ми се уметници некои луѓе што цел живот свират туги дела, ме сваќаш, за мене поке уметник некој што има нешто плюс создаено или што го има надградено нешто, отколку и затоа се глупи тие споредби да ги правиш, нека јас сум сега класичар или пример јас имам соло пеење класично завршено и сега треба вака да ги гледам луѓето. Не мора, Многу убав муабет. Сега ќе ти кажам нешто, ова го имам многу размислувано. Моите колеги во класичната музика генерално се малце, од цел свет зборам, генерализирам буквално. Грото. Се затворени во една рамка каде што ти ако им кажеш народно да пеат или забавно да пеат или што и да е, да речеме, во емисија. Еве, ја веќе со една нога, што се вели, газам у шоу бизнис и на емисии, Нью Йорк, Френк Синатра, и класика и опера пеам и мислам се онака. И некако мене не ми е страв да искочам од таа рамка. Зошто? Ама затоа што јас лично сметам дека некако можам тоа да го износам, а и ме влече тоа да го покажам, зашто внатре во мене седи. И сега не можам да кажам, знаеш, демек да се ставам на повисоко ниво, а јас не тоа, не благодарам. А има многу луѓе се ставаат, а ја мислам дека остануваат во таа рамка поради тоа што не ја чувствуваат на тој начин забавната или народната музика како што треба да биде чувствувана. Јас некако од секогаш сум сакал да ја чувствувам и сум ја чувствувал, затоа што сум израснат со рок, со поп, знаеш, ние 90-та сме, 91-ва, еве, со Тоше Проевски, се тоа. Деца сме на таа генерација. Фативме убави времиња, од сите стилови на музика фативме. Ај, сега се убави, ај сега, ај сега ти, од старите до новите, се фативме. Стаи прстен на жена му, не биле убави, убави се, ајде, не, немој се. Убави времиња. Ама не, реков убави времиња, имаш право, има, се шалам, се шалам. Имаш право за ова навистина, ама они сакаат да останат малце во таа рамка и мислам дека океј, како да постои еден латентен скриен елитизам, демек, ако си, не знам, оперски уметник во Виена, тебе ќе ти падне круната или нешто, ако земеш гитари, ако не е точно. Не е точно, не е така. Да, тоа ми е муабетот. Гледам дека има кај нас потребата да бидиш на другите многу висока, тоа некое его уметничко, музичко, не знам како да го наречам. Да, ама секаде го има. Секаде го има. Исто како во шах, велемајстор не ни сака да прави муабет со некој што е испод него, а ти ако немаш титула велемајстор, мислам. Да, тоа значи дека ако е некој доктор на науки, не треба да прави муабет со некој што не е доктор на науки. Така, мислам, така. Малце, знаеш како, малце тоа во екстрем претерано. Да. Но ајде да запееме. Кажи ти што ќе пееме, се остај ги ти. Што ќе пееме? И, ама Крушево го спомнавме, чекај. Е па Тоше? Тоше? Ајде, Тоше. Која, која, која? Е па по Рузвелтова се движев денес. Да ја удриме, а? Од кај сакаш да направиме неа? Саш прв глас, втор глас, што ќе пееш? Што сакаш? Ќе пеам примата прв глас, ќе пеам. Прв глас? Да. Од каде? Микрофонов од тука или од тука? Од кај сакаш, брат? Од тука малце. Од кај сакаш, од кај свириш? Јасно е во ноќта. Може у Г. Може. Со рефренот идеме или од почеток? Како сакаш, ако сакаш од почеток ќе почнеме. Најтежок чекор до сега е следново скалило, што веќе добро го знам, повторно таму ме чека тој лажен поглед и таа нежна насмевка, дај, пагризни ги тие усни. За мене доволно е дека ти значев да знам. На, на, на. Овој пат крајот го гледам, веќе јасно е во ноќва. Одлично. Кому ѕвонат ѕвона и со кој спиеш ти на Рузвелтова 3. Уште еднаш. Јасно светелтова три. По, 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 по. О, шу го легна тоналитетот, човече, еј. Ова нико. Секоја чест. Секоја чест, брат ми. Ова никогаш во емисија не сум направил вакво нешто. Да знаеш, ова иде и на стори и на сегде. Сегде ќе оди ова. Сегде има да иде. Ова оди вајрал одма, уште не излезено. Види, кога си со музикален човек, ама глеј, музикален човек што знае музика, ја знае па математиката на музиката. Така и без разлика која бранша да е, аха, F дур, G дур, аха, пап, одма знаеш што. Така си. Ти не мора да мислиш, Да. знаеш едноставно, Брат, и по инерција ти иде. Да не сакаш нешто да ни кажеш вака, да ни порачаш, да ни посакаш, не знам, нешто од тебе вака. Од мене лично. Глуп, мислам, глуп муавет, обично гледам, избегавам вакви Не, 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 убаво е, не, не. ама сакам да му дам простор на луѓето да кажат нешто убо, пошто обично нема убави муавети на емисии, сакам. Многу убав муавет ќе кажам, го имам размислувано ова. Па посакувам, еве, не материјално, посакувам едноставно повеќе емпатија во светот генерално да има, посакувам повеќе колективна свест да имаме ние во Македонија, затоа што единствениот начин за да направиме едно здраво општество за идните генерации, сметам дека ако бидеме љубезни према себе, ако си ги извршуваме обврските, ако ги почитуваме сите, без разлика на возраста, ако си ја почитуваме фамилијата, ако бидеме подобри другари, подобри браќа, подобри сестри, подобри татки, мајковци, баби, дедовци, синови и сето тоа, мислам дека имаме многу една, не очекува една убава и оптимистичка и позитивна иднина, само треба да имаме волја. Не се работи за материјално. Исто така посакувам да животот на едно дете, не знам, од Блиски Исток да има иста вредност како животот од западните цивилизации. Посакувам еднаквост во светот. Знам дека не може тоа да биде, и знам дека е една утопија и знам дека е премногу. Ама го посакувам тоа искрено со цело срце, затоа што верувам дека единствениот начин за да имаме хармонија и за да направиме нешто, за да бидеме сите на глобално ниво појаки од она што сме, единствениот начин е да бидеме емпатични, да бидеме добри еден према друг и да не го наметнуваме нашето, туку со нашето да дадеме еден шмек на она веќе постоечкото, а да го почитуваме секогаш туѓото. Шу убав муавет ми направи, ти кажам право. Значи, уствари треба ова прашање да го прашувам, треба, да. Треба, треба, Видиш, треба. Јако, браво, браво. Ти? Само љубов да има. Ти, Јас, искрено. Брат, секој ден кажувам, секој ден си ја кажувам, си ја истурам душата. Истото го сакам и јас, сакам да има љубов поќе, сакам да си се почитуваме поќе меѓу себе, да си го сакаме, да се сакаме себе си, да си го сакаме нашето, да си се сакаме меѓу себе. Оти некако овде кај нас како многу да е се за инат, како да има некоја завист, како не знам зошто, ама стално има стара поговорка, најпопуларна во Македонија, да му умри козата на комшијата. Зошто бе, брат? Значи, дај, нека му роди козата еден тон кози, нека има кози за сите, разбираш? Нема љубомора, ја кај тебе чувствувам дека нема, кај мене исто. Тоа е, мислам дека затоа што сме задоволни со самите себе си, Е, па секогаш тоа е, наоѓаме начин. Знаеш, љубомората е многу лоша карактерна особина, не е доблест. Богу. Љубомората ќе те вака, Фала како Богу. правеше Јулија Цезар вака. Да, да, Љубомората ќе те, знаеш како правеше кога бевме Да, бе, да, таму бевме ние на трибините, Таму бевме на трибини, гледавме, кој му направеше вака, да, да. скинеа тука. Нема мрдање. И знаеш како, љубомората е една лоша карактерна особина, како што споменав, затоа што, еве сега Иван и Виктор кога би седеле на кафе и сега ние би говореле за некоја трета личност да ја деградираме или да ја омаловажуваме само за ние да си го полниме егото и ние да се чувствуваме подобро. Да, бе, да. Нема ништо полошо од тоа. Нема, тоа значи дека ти не си задоволен со самиот себе. Точно, Во својата кожа имаш проблем. Точно е, брат. Реши го проблемот. Така е. Ако имаш проблем, дај одговор на тој проблем, знаеш. Така е, да си жив и здрав. Тоа е муабетот. Луѓе што се задоволни од самите себе, не прават такви работи, знаеш. Супер, супер. Дој за муабетот, те гуштам. Ао, може. Знаеш ти која ми е омилена за два гласа, сега ти ми пееше втор глас, е, сега ќе ти пеам втор глас. Маријан Стојановски, поздрав и до него. Поздрав и Маријан ќе го викнеме на емисија. Ќе го викнеме тука во емисија, да. И Роден ден, мала забава. Еве дојдов без да ти се најавам. Сега дали го знам натаму текстот? Другите нека заминат. Сите можат тебе да те завидат. Е, сега не го знам, на овој свет освен сонцето, го носиш морето, за мене повторно знам го гаи срцето, ко роза бела, трепериш цела, животот мој е подарок твој. А, уште еднаш. Го криеш сонцето, го носиш морето, за мене повторно знам го палиш срцево. Ко роза бела, трепериш цела, животот мој е подарок твој. Браво, бе, Цвет. Леле, царе, браво. Гениален. Не, нема што. Дојди. Никогаш не е доста љубов. А ти кажам право, за мерак емисија си направивме. Ти кажам право, ова е емисијата во која што толку многу некако бев спонтан, слободен, искрен. Брат, не за џабе лабаво се вика. Не за џабе лабаво се вика, да. Се види. Да, и баш кога те видов во костум преге ти велев, абе, брат, лабаво се вика, и после ми текна дека уствари тебе ти е лабаво во костумот, ти си така навикнат. Да, да, браво, браво, за мерак. Виктор, брат ми, ти благодарам за поканата која ми пиша, па уште дали би сакал ми праша, да. Човек. Абе, добро. Кажи само те чекам во емисија од толку сат, таму сум, крај. Јас да си, за другиот пат ќе си знам. Ќе направиме ние пак некоја дружба вака, убаво е. Мора, лабаво е. Ќе си направиме некој онакво, иначе многу ми е мерак што дојде, брат. За мерак си поминавме, ме врати малце во детство, ме се возбудив да ти кажам. Да, леле, ми се вратија мене спомени, леле, леле. Баш ми е мерак што ми дојде. Мајката. Ти, се надевам дека и Битола ќе се видиме, ќе си направиме некој кафуле, пошто чим идиш секој викенд, јас да сум зафатен човек, ама може да направиме некоја шема таму, да уманиме некоја арија, треба да му застаниме негде таму со онакво со капчињата. Ќе го извадам јас капчето вака. Та ги маниме некоја арија, некој двогласна. Ќе ми кажеш која локација, измеѓу кои кафичи е најдобро за највише пари да земеме, демек случајно, да. Ќе излезеш ти од таа страна, со оваа страна, ќе направиме она. Супер, брат. Фала ти што дојде. Фала на покана. Се надевам дека ти беше лабаво и убаво ова наше прекрасно, ко што рече. Човече, се вратив во Македонија, земав клавир да свирам, нели беше онаа манифестација на Маш со стил на годината, ми ја дадоа Маш на годината, свирев клавир, пеев. Тука ки тебе во емисија свирам гитара, пеам, викам што е ова? За мерак. Ќе те преобратиме, брат, готово, кабарет, она после почниш клубови, кафичи, ќе те видиме на некоја свадба после роден. Да. Забавен дел пеам јас и после го слушаш Џингрла качкица, нешто Жал, се врати, Шабан Шаулич. Жал. Брат, фала ти уште еднаш, фала ти на тебе, брат ми. Фала што ни дојде. Пак да ни дојдиш. Обавезно. Да се дружиме, а ние, дечки, се надевам дека ви беше лабаво, малце одолживме работата, ама убаво одолживме. Ако не се сложувате, кажете, ама мислам дека ќе се сложите. Фала ви за вниманието, фала ви што сте тука секоја недела и се гледаме наредна недела во 18 часот. Поздрав!